На стартот на грејната сезона честа тема меѓу граѓаните со што ќе ги затоплуваат домовите и кој енергенс е најефтин и најисплатлив. Традицијата со користењето на огревното дрво полека, но сигурно се доведува во прашање поради соголувањето на шумите, но и од еколошки аспект поради загадувањето на воздухот во населените места. Ваквите состојби се повеќе наведуваат на искористување на секундарните суровини во земјоделството и преексплоатацијата на шумскиот фонд. Сламата како секундарна суровина кај житите и оризот, со години наназад се пали и ја загадува човековата околина, а топлината оди залудно. Слично е и со стеблата од пченка, кои најчесто се согоруваат во самите ниви. Гранките пак што остануваат при сечата на шумите или скапуваат со текот на времето, или едноставно горат при шумски пожари. Изградбата на капацитет за производство на пелети од слама како основна суровина, реализиран во западниот дел од државата, сигурно ќе ги охрабри и кочанските инвеститори да вложат во овој бизнис, кој со оглед на околностите околу се поскапиот и нееколошкиот огревен материјал, станува се поинтересен. Впрочем, од пред две години соголувањето со пелети започна да го субвенционира државата, што е значена стимулативна мерка. Освен тоа, искористувањето на сламата од кочанските полиња ќе даде и редица други значајни ефекти. Првествено, граѓаните ќе добијат ефтин енергенс. Ќе се собере целокупната слама од нивите, како оризна, така и другите житарици, што значи ќе нема палење на истите и уништување на животинскиот свет во полињата. Паралелно, ќе се заштедат соодветни количиња на огромно дрво, кое и без тоа се помалку го има и се поскапо, а ќе се намалат и пожарите кои се предизвикуваат од палење страништа. Во секој случај на стручњаците е да пресметаат колкави количини слама се добиваат од просечените 5000 хектари под ориз во регионот и уште колку од оваа суровина може да се собере од другите житарици за соодветно да се димензионираат капацитетите. При тоа не треба да се заборави на лушпата која се добива при преработката на арпата, како и на секундарните суровини од други земјоделски култури кои може да се искористат за производство на пелети.